Јас сум многу оптимист дека во државата имаме фантастични умови. Ајде се надевам дека за 5 години може да произведеме наш јуникорн. Сакавме оваа програма Bridge to Balkan да ја отвориме во три држави од Балканот, значи во Македонија, Албанија и во Босна. Ние имавме пријавени 20 стартап организации во државата. Digital Park Teknokent од Истанбул, кои ни дадоа прилично добра поддршка во менторствата, во менторите и некоја поддршка во искуство како тоа се одвиваат работите. Меѓународниот Балкански универзитет, на кој што добиваме академска поддршка од нив, нормално и студенти кои доаѓаат од тој универзитет. Но не ги исклучивме останатите универзитети во државата, се појавуваат кај нас како VC фондови, нели, како инвестициони фондови на кои што ќе можат некои одредени наши стартапи тука да бидат нормално финансирани од инвеститори. Значи, има прекрасни можности, големи можности за нашите стартапи да можат да се развијат надвор од, мислам, во државата, но да имаат конекции надвор од нашата држава. Да излеземе од тие физички, значи, граници, за да можат нашите стартапи да имаат некоја додадена вредност во нашето општество.